Zdravo, zdravo! Ajde site zajedno da naučime kako se pišuva буквата П. Почнуваме со печатните букви. Еве како се пишува големата буква П. Ја пишуваме и малата буква П. А сега ќе ви ги напишам и ракописните букви. Голема буква П. Мала буква П. Зборови на буква. Ајде да видиме неколку зборови кои започнуваат на буквата П. Праска. Папагал. Пенкало. Имиња на буква. Сега ќе ги напишеме имињата кои започнуваат на буквата П. Павлина, Павле, Павел, Петра, Панче, Петар. Во ова видео ја научивме буквата П. А вие, разгледајте ги и другите видеа и научете ги и другите букви од азбуката. Довидување!